Baš se radovam za možnost da zastanam vo zajednica, da spodelam nešto od Svetoto Писмо. Секогаш го сметам за голема привилегија и сум благодарен на оваа заедница, на вас како тело, локално Христово, на пасторот Живко за довербата, што можам да застанам пред вас и да зборувам врз основа на еден текст кој конкретно денеска е поврзан со самиот датум, со самиот ден што црквата го одбележува, а тоа е денот на доаѓањето на Светиот Дух или Духов ден, или симувањето на Светиот Дух врз првата новозаветна црква, или пак може да кажеме и раѓањето на црквата. Ке читаме токму со таа цел во Лукиното дело, Дела апостолски, втората глава, од 1 до 13 стих. Еве што вели Лука таму. Кога дојде денот Педесетница, сите апостоли беа заедно и на исто место. Тогаш ненадејно се создаде шум од небото, како силен ветар кога дува, и ја исполни целата куќа каде што седеа, и им се јавија јазици како од пламен, кои се разделуваа и се спуштија по еден на секого од нив посебно. И сите се исполнија со Дух Свети и почнаа да зборуваат на други јазици онака како што им даваше Духот Свети да изговараат. Тогаш во Јерусалим имаше јудејци побожни луѓе од секој народ под небото. Кога се создаде тој екот, народот кој се насобра многу се збуни, бидејќи секој ги слушаше како зборуваат на неговиот собствен јазик. И сите вџашени и восхитени говореа, овие што зборуваат, зар не се галилејци? Па како тогаш слушаме секој од нив зборува на нашиот мајчин јазик? Парти, Мидици, Еламити и жителите од Месопотамија, Јудеја и Кападокија, од Понти, Азија, Фригија, Памфилија, од Египет и од краиштата на Либија, покрај Киринеја, па и привремено дојдените Римјани. Како ние јудејците, така исто и придојдените Критјани и Арапи. Еве слушаме како тие зборуваат за големите дела Божи на нашите јазици. Сите се чудеа, во недоумие, се зборуваа еден со друг. Што ли ќе биде ово? А други, подсмевајки си, велеа, се напиле сладко вино. Небесен Татко, ние ти благодариме за Твоето Свето Писмо, за оваа објава, за овој ден на кој што се сеќаваме како Твојот Свети Дух, кој е учител, животодавен на црквата, без кого ние не можеме ништо да направиме тука на оваа земја, бидејќи ти, кога Христе замина, вети дека ќе ни го пратиш Тешителот, тој што ќе стои до нас и ќе застапува за нас на оваа земја. Затоа јас ти благодарам, но истовремено и те молам да продолжиме. Како било тогаш, ти си истиот Бог, истиот Татко, истиот Син, истиот Свет Дух, истиот плод на Духот, истите дарови на Духот, истото излевање на Духот. Како тогаш, така низ историјата на црквата, а исто е и денес. Ние застануваме пред тебе скромно, кротко и понисно, бидејќи знаеме дека сами не можеме ништо да привикаме, ништо да постигнеме, но со вера се надеваме на Тебе. И затоа те молам преку овие зборови да не потикнеш да имаме таква вера и таков плод на Духот, во кој што Ти, Господе, славно ќе го манифестираш секој Твој дар, кој толку многу е потребен на црквата. Амин. Ја именував оваа проповед како радикално обединување на јазиците. Една стандардна приказна по ова прашање, дури од раните црковни отци па наваму, што ќе ја прочитате редовно и во која што дефинитивно, пред да кажам што јас мислам конкретно, има апсолутно смисла и логика, е следно. За времето на Вавилонската кула, народот имаше еден јазик, си беа во единство, обединети, можеа да комуницираат едни со други и решија да градат кула и Бог, за да ги размеше во таа намера, вика, ќе ви ги разделам јазиците. Се разделија и од тој ден, се речи си како да се толкува тоа разделување на јазиците, речи си како проклетство на народите да не можат да се разберат едни со други, па да не бидат на тој начин еднодушни и обединети. Додека пак сега, за време на денот на Духовден, на Педесетница, на доаѓањето на Светиот Дух, ете, сите јазици се обединети, значи можеме да комуницираме на тој јазик. И тоа на една многу површна линија има апсолутно смисла. Но јас верувам дека треба да погледнеме
реално многу подлабоко во контекстот на ова што го пишува, по прашање на Вавилонската кула и делењето на јазиците и ова што го читаме на денот на 50-ница, на ова радикално обединување на самите јазици. Ајде да погледнеме во 11-тото поглавје, во првата книга Мојсеева или Битие. Гледаме дека всушност јазикот кој се користи во 11-та глава, 4-тиот стих, таму каде што писателот пишува. 11 поглавија само после моментот кога Исус, кога Бог, пардон, вели: "Ајде да направиме." Што вели Бог тогаш? "Ајде да направиме." "Ајде да направиме човек според нашиот образ." А слушате што велат овие луѓе во 11-та глава, 4-тиот стих. Вели: "Ајде да си направиме град, па во него да созидаме кула, која ќе стигне до небото, така што ќе си направиме име сами за себе." Гледаме две водечки, да кажеме, сентименти или емоции во овој израз, во овој 4-ти стих. Првата е гордост. А велат дека всушност првиот грев кој потикнува да се отпадне од Бог е токму гордост. Гордоста дека можам јас и поинаку, дека, благодарам, дека можам јас и подобро. А втората работа е стравот. Слушно, стравот е исто водечка емоција во овој стих, бидејќи вика да не се распрснеме и да не се расееме по целата земја. Овие луѓе се плашат, наводно, да не бидат расфрлани и да не бидат расеани. Но стравот овде не треба да се разбере само географски. Ке се отделиме едни од други. Череша се од корен, корнеше, како беше она, невеста се од мајка, делеше. Или она друга песна која вика: "Не викајте, како беше, Аирлија, ту кажете на мајка ми, што ме даде далеку, каде далеку дури? Преку Вардар." Значи, не станува збор за такви македонски песни, каде што мајките плачат за своите керки, одики се омажеле надалеку. Не станува збор за првенствено географска разделба. Туку, ова е многу интересно, идеолошка расејување. Овие луѓе сакаат да изградат градба која оди до самото небо. Пазете, религиозната врска, особено во времето кога овие текстови се пишувани, е следнава. Религиозната врска да се стигне некако, до некаква физичка, ограниченост со небото, е легитимирање на даден политички систем. Ако стигнеме до небото, тоа значи ние на земјата го представуваме вистинското божество. Ова висока кула симболизира божествена врска меѓу небото и земјата, меѓу царот и божеството. Всушност, во древноста, во времето кога ова е правено и градено, не ретко, па дури во времето кога овој манифестација се случува на денот на 50-ницата, царот, императорот се уште се сметал и можел да се смета за божествен. Значи, тука имаме една многу важна индикација. Ова е индикацијата дека ова елита, не цел народ, која има ресурси, можност, способност, контрола врз многу поголем дел на народот, се плаши дека ќе изгуби контрола и моќ. И токму затоа сака да изгради кула на која што може да се качи одгоре и да ја воспостави за секогаш тој естаблишмент да биде постојан и да остане во статус кво. Како е, така и да биде. Градењето на оваква градба во древниот свет била најчесто врз грбот на кого? На робовите и општо на маргинализираните. Стравот е поттикнат од гордоста, а гордоста и стравот водат во мегаломанија. И оттаму произлегуваат голем дел на политички идеи кои во себе го содржат идејата на мегале, на нешто големо и величествено. Сакаме да оставиме нешто за нас. Затоа ова приказна не е за Бог дека е исплашен некако од човечките постигнувања. Напротив, Бог воспоставил такво провидение и промисла што тој се радува на нашите успеси. Бог сака наши успеси и скраја да е Бог да се плаши од нашите успеси. Не, не е тоа. Туку човечките успеси, кога не се правилно поставени соодветно со Божијата волја,
не се секогаш баш полесни, а најчесто се штетни. Зошто? Бидејќи овде насетуваме дека постои едно присилно единство. Единство без слобода и без диверзитет. Оваа поставеност е штетна за сите. Всушност, кога Бог ја дава плуралност на сите јазици и можност на сите овие групи на луѓе да се изразат на собствен јазик, според еден старозаветен коментатор на Библијата, Северино Кроато, вели вака, оваа плуралност на јазиците представува казна за угнетувачите, а благослов за угнетените. Бидејќи, кога сите ќе се воспостават на полето на тоа да можат да слушаат само еден јазик и да го разбираат само на тој начин, тогаш идејата на секоја империја е токму тоа е да го постигне, токму тоа е да го направи. Преку едниот јазик, на тој начин да ги уедначи, што секој само ќе клима со главата и ќе каже да, така е. Диверзитетот на јазиците е даден како заштита од доминација, од едно наметнато единство, од стремежот на едни, малцинство најчесто, да се издигне над мнозинството, да воспостави идеолошко едноумие. И знаете, историјата обилува со вакви идеолошки едноумие. Можеме само да ги земеме, да ги именуваме и ќе видите колку од овие всушност биле дел од историјата и колку од нив биле дел токму од она што значи угнетување на човечката раса. А тоа угнетување не мора да значи дека се случува само преку некои најстриктни, условно да кажам, често ги користиме тој збор, сталинистички методи. Не мора да значи тоа. Пробајте денеска во овој свет кој изгледа дека е многу либерален и многу во голем диверзитет. Зборувајте за сите омилени теми што се наоѓаат на овој свет по прашање на диверзитет, супер ги си поминете. Пробајте да ги спомнете неколку најтешки теми на неолибералниот капитализам и веднаш ќе ве стават во лудница. Многу брзо ќе ве исклучат од вистинските медиуми и ќе кажат дека не сте токму. Ќе ве стиснат во калапот што на нив точно им одговара. Е сега, што се случува во Дела Апостолски втора глава од првиот до 13 стих, а и понатаму, низ целото поглавје всушност, потоа го гледаме Петар како проповеда и толкува. Како прво, гледаме дека овде станува збор за Божја сила, не за човечка сила. Овде станува збор за силата на Бог. Ово е еврејски збор, руах, кој значи ветар, кој значи здив, се користи многу често во Стариот Завет за Божиот Дух. И на денот на Педесетницата се исполнува токму она што всушност Исус Христос им го предвидел на учениците. Кога тој воскреснува, доаѓа до учениците и им најавува, им вели, примете Дух Свети. И над се ова искуство е искуство на Божијата сила, но исто така е искуство на Божијата љубов. Значи, ова обединување е сосема обратно, обратно пропорционално од обединувањето, душманското здушување и згручување на обединувањето на Вавилонската кула. Ова е добар начин да се сетиме дека е печат на Божијата љубов. Во Галатите, 2 глава, 20 стих, Павле пишува: Синот Божји ме возлюби и себе се предаде за мене. Првата, значи, манифестација се појавува Божијата сила, се манифестира Божијата сила. Второ, се појавува оган од небото или оган од Бог. Ова е една надворешна манифестација на една духовна или знак на една духовна реалност. А огнот представува чистота, представува посветеност, представува извор на живот. И конечно гледаме јазици кои се спуштаат. И овие јазици се препознаени од сите оние кои се присутни во тој миг и ги слушале учениците како зборуваат. Ова е недвосмислен пресврт по прашање на планот на Вавилонската кула. Но не се враќаме на еден јазик. Тука е тајната се. Секој секого може да разбере, ама секој секого го разбира соодветно на јазикот кој што тој го говори.
имаме радикално обединување на разбирањето на јазиците. Но јазиците остануваат одделно препознатливи како израз на една конкретна култура, на еден конкретен народ, на една конкретна историја. И каков е сега овој пресврт по прашање на вавилонската кула? Израелците имале долгогодишно искуство на изгнанство, што се вика, на прогонство од својата ветена земја. Уште од 586 година пред Христос, кога Навуходоносор од Вавилон ќе дојде и конечно ќе го уништи храмот во Јерусалим. Од тој момент, па речиси 70 години подоцна и малку повеќе, израелскиот народ е фрлен во прогонство. На многу малку од нив им е дозволено да останат да живеат во она што е денеска Израел и Палестина. Оттаму доаѓаат и виденијата на пророкот Данијел. И ако ги погледнеме она што Данијел го пишува во првото глава, вториот стих, и она што го гледаме во Битие, 11 глава, втори стих, тоа е важна релација меѓу друг. Она што Данијел, што го читаме во искуството на книгата Данијел, е всушност дека тоа е искуство на угнетени луѓе во Вавилон. Не само на израелците, туку на сите луѓе што се доведени од страна на вавилонците и распрскани низ целата нивна империја. Сите овие народи, сите јазици, се принудени да коленичат пред еден кип. Да одбиеш да го послушаш, тоа е еднакво на да си подпишеш пресуда, прво, на страшна тортура, а вавилонците и персиците го усовршиле набивањето на колец, а потоа и страшна, се разбира, екзекуција и смрт. Всушност, кога ќе ги погледнеме овие две места, особено книгата на Данијел, и идејата за што се случува во прва Мојсеева, ќе видиме дека всушност израелците може да се сетат на таа кула, на тој еден јазик кој потоа се разликува на многу јазици, и да се седат дека не се во многу различна состојба од она во која што сега се втурнати во робството во Вавилон. Кога доаѓаат во големиот Вавилон, особено тие што биле донесени во Вавилон, како Данијел и неговата придружба, ќе видат дека таму има една огромна, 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 со човечки очи до тогаш веројатно невидена, изградена кула. Тие се познати до денешен ден со називот Зигурат. Тоа се класични вавилонски кули во форма на, како така да кажем, скалилно искачување кон врвот, скалесто искачување до врвот. Овие места биле седиштето на политичкиот и на религиозниот естаблишмент. Зигуратот бил идеолошки центар на градот. И доаѓаат во Вавилон. И го гледаат најголемиот зигурат од сите зигурати, кој се викал Езаглија. Езаглија била славена од вавилонците како најстарата градба во светот, дека е самата оска на вселената и дека човечка рака ја нема создадено. Тука таа била создадена од боговите, била поставена за да служи како место на нивниот врховен бог Мардук. Но има нешто многу интересно. Замислете кога израелците би седнале со своето свето писмо тогаш пред големиот Вавилон, кој бил знак на најголемото напредок во историјата на човештвото во тоа време, технолошки, како сакате, книжевен и така натаму, и да им прочита нешто од своето свето писмо. Ги смевале. Но долго, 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 откако големината на Мардук била понижена во прашина, а храмот Езагила станал дувло на шакали, првата книга Мојсеева продолжува да сведочи и виде Бог дека се што направи беше добро. Ние не сме деца на Мардук. А како Мардук го создава светот? Знаете како Мардук го создава светот? Се бори со примордијалната змија. Ке ја убие примордијалната змија, ке го расече телото, од незиното тело ке ја создаде земјата, небото, вселената на некој начин, а од крвта нејзина што ќе создаде? Ќе го создаде човечкиот род. Што го прави тоа човечкиот род? Чеда демонски на самата змија. Таквите чеда демонски се обидуваат, барем со таква идеологија, да изградат зграда која ќе биде предизвик на секое друго божество во светот.
овие луѓе, израелците тоа го гледаат. Но истовремено знаат и сведочат дека ние не сме деца на демонски. Туку дека сме создадени од Бог и дека оно што Бог го создал, кога го погледнал, го нарекол дека е добро. Секој од вас може да се пипне себе си малку, да се погледне едни во други. Ајде слободно, охрабрете се, не срамувајте се. И можете слободно да си кажете, ова што Бог го направил е добро. Добро и прекрасно сум создаден. Врз основа на тоа, прашањето е што ни се случува кога го доживуваме Светиот Дух. Петар објаснува што се случува. Тој вика, ние не сме пијани. Напротив, ова што се случува со нас сега е Светиот Дух доаѓа, бидејќи Бог толку не возлюби. Бидејќи Бог смета дека се што направи е добро и затоа сака да го избави и сака да го спаси. Затоа Светиот Дух е пратен на оваа земја. Да ја потврди Божјата промисла за доброто на неговото создание. И затоа црквата треба да биде место на славење и на возвишење и на возвишување и на радост. Ние сме тука да ја славиме Божјата победа, победата на доброто над злото. Оваа голема победа се случува во ликот на Исус Христос. И ова што тоа го опишува Петар е всушност прво крајно логично. Петар доаѓа на сите овие луѓе што го слушаат за ова искуство и им вели, знаете што? Изворот на животот, Бог, стана човек, па логично е дека смртта не може него да го порази. Се обиде, но наместо таа да победи, во овој случај, животот ја победи смртта. Бог го воскресна, откако го ослободи од смртните маки, бидејќи смртта немаше сила да го задржи. Во денот на Педесетница сведочиме дека оваа воскресенска сила што важи за Христос, важи за сите ученици кои го прифаќаат неговото учење. Второ, ова е библиско учење. Тој посочува дека ова воскресение е пророкувано. Пророкувано во Псалмо 16:8-11. Бидејќи Давид беше пророк и знаејќи дека Бог му беше ветил со заклетва, дека ќе постави некој од плодот на неговите бедра на престолот свој, предвиде и кажа за воскресението на Христос, дека нема да биде оставен во адот и дека телото негово нема да види распаѓање. Трета работа, ова е лично искуство. Петар вели, за ова ние сме сведоци. Четврта работа, дека тоа е искуствено нешто. Искуството на самиот Свети Дух е показател на Христовото воскресение. Но знаете, црквата не е само место на славење, на восхит и на радост. Таа треба да биде место и над се заедница на љубов. А каква е таа љубов која Бог ни е дал? Е сега. Радикално обединување на сите јазици. Убавината на оваа работа е дека кога се вртиме кон Бог како врховен поглавар, тогаш имаме радикална, така да кажем, еднаквост меѓу сите луѓе на светот. Радикална еднаквост меѓу сите оние кои доаѓаат пред Бог, му се поклонуваат и му велат, тебе сакаме да ти служиме. Тоа значи дека нема потреба повеќе од хиерархиска поставеност на многу возвишени народи и на не толку возвишени народи. На многу возвишени јазици и на не толку возвишени јазици. Веројатно, нема да биде далеко од вистината за секој од нас, предпоставувам ако кажам, дека ова всушност ни звучи на македонците многу познато. Се бориме да се изразиме на еден конкретен јазик кој Бог нам ни го дал. И видете чудо, имаме обид, баш таков, хиерархиски обид на вавилонската кула. Повторно да не стисне во некакво единство и да каже, со ова ќе ве контролираме и вас. Дарот на јазиците кој Бог ни го дава е дар кој всушност истовремено обединува,
и истовремено ни покажува дека единствената хиерархија, дека единствената хоризонтала меѓу земјата и небото не може да биде никаква човечка сила, никаков човечки ум, никаква човечка градба, туку може да биде само Богочовекот Исус Христос. Тоа е врската меѓу небото и земјата. Нема друга врска. А ние, како тело Христово, учествуваме во јазикот на Светиот Дух, бидејќи сакаме токму таа порака да ја пренесеме до целиот свет. Што всушност тоа значи за црквата не само денеска, низ историјата, вклучувајќи не и нас денеска? Прво, тоа значи љубов кон Бог. Црквата треба да биде место полно со љубов кон Бог. Ако имаме љубов кон Бог, ќе имаме стравопочит од Бог. Ако имаме стравопочит од Бог, ќе сакаме да му угодиме на Бог. Ако сме му угодни на Бога, тогаш на вистина една од најголемите желби ќе ни биде следната работа, а тоа е љубов едни кон други. Црквата треба да биде препознаена во заедната љубов едни кон други. Вика, беа посветени во заедничкиот живот и во прекршувањето на лебот заедно. Црквата, исполната со Светиот Дух, треба и мора да остане единствена црква. Ова радикално обединување кое Духот на нас ни го дава е подсекање дека секој од нас, кога влегуваме во заедништво со Бог, можеме слободно да влеземе без никакви стереотипи и без никакви комплекси на супериорност или пак на инфериорност. Можеме да влеземе внатре и да кажеме, и мене ми припаѓа дарот на Светиот Дух. И јас го имам. Јас можам да учествувам. Јас можам да го искористам мојот јазик, а силата на Светиот Дух ќе го преведе така што секој друг ќе може да го разбере и ќе може да го примени во својот живот. Бидејќи јас, кога го зборувам јазикот на Светиот Дух, го зборувам јазикот на љубовта. И конечно, љубов кон целиот свет. Црквата треба да биде исполнета со љубов кон светот. Оваа црква, рано, што на почетокот гледаме, биле заедница која е насочена кон надвор. Настапувале со знаци и чуда. А Господ, вика, секој ден придодаваше спасение кон нивното мноштво. Бог не повикува на еден крајно, крајно посветен, побожен начин на живот. И нашата љубов кон овој свет не треба да се манифестира со тоа дека ние сакаме да го доминираме светот. Туку треба да се манифестира преку тоа дека нашата љубов треба да покаже дека единствениот Господар на светот е Троединиот Бог, Светата Троица, Татко, Син и Свети Дух. И понатаму, во насреде сите овие ситуации во кои што ние се наоѓаме, Божијата љубовта кон Бог, љубовта едни кон други и нашата љубов кон светот е всушност само еден одек, една рефлексија на Божијата љубов кон нас, на Божијата љубов кон светот и на тоа дека неговата љубов е такво ветување кое никогаш нема тој да го изневери. Знаете, во античката митологија, боговите апсолутно, никој не очекува од нив да дават одговор. Ако ти се погоди да му удоволиш на некој бог и на некој божество, добро. Ако не ти се погоди, тешко тебе. Боговите не даваат одговор за своето однесување, боговите не даваат никаков одговор за тоа зошто прават нешто вака или онако, боговите не раковат да се заповеди, боговите не даваат етички насоки. Боговите се несогледиви и каприциозни. Редко се обидуваат да се дообјаснат. Тие никогаш не размислуваат за обичајниот морал. Кога ќе отидеш кај пророчиштето во Делфи, да се бараат оние славни негови изјави што да правиме и како да правиме, тоа пророчиште можело да ви понуди совет, но никогаш и етичка поука. Ова дури се рефлектира и во филозофијата на грците. Во Нихомакеовата етика на Аристотел го кажува тој следното. Боговите не владеат со давање заповеди. Боговите владеат со други зборови како на нив ќе им текне. Тоа е горе-доле објаснувањето што тука го има.
не така со Божјата објава на Таткото, на Синот и на Светиот Дух во Неговата Света Црква. Бог се објаснува. Јов вика, Бог се објаснува. Псалмистот копне, плаче и рида. Бог се објаснува, образложува, дава свои аргументи зошто е нешто така или пак поинако. И ние може си поставиме прашање, а зошто Бог би го правил тоа? Да, така е, Бог е толку далеко од нас, толку многу над нас, што Бог воопшто не би морал, ама воопшто, воопшто не би морал да се објаснува и да ни кажува што бил. И во многу што, и во нашиото искуство, на нашиот личен живот, тоа е навистина така. Постојат мистериозни патишта со кои што не можеме во цело да се огледаме зошто некој од овие работи на еден и на друг начин ни се случуваат. Но вистинската револуција лежи таму што овој Бог сеедно ги отвара своите уши, ги отвара своите очи, сака да не слушне, сака да не види и што е најважно од се, сака да зборува со нас. Сака лично да ни се објави. А најконкретниот начин да ни се објави денеска, освен преку пишувањето Свето Писмо, кое што треба секој ден да го читаме, на најконкретен начин, Бог се објавува преку помазанието и исполнувањето на Светиот Дух. А тој Свети Дух, како тешител, ни е даден на располагање на секој од нас. Секој од нас има слободен пристап да дојде и да го бара. На кој начин? На начинот на кој што првата црква не манифестацијата, таа не мора да биде иста таква како што е пишено тука. Но начинот е многу добар пример како да се следи. Црквата беше заедно, црквата беше во молитва, црквата покажуваше љубов кон Бог, љубов едни кон други и љубов кон светот. Врз основа на таа мотивација што црквата ја имаше, градејќи го веќе оно што Јовановото Евангелие ни го кажува за Исус, им вика, примете го Светиот Дух. Врз основа на тој, така да се кажам, плод веќе на Духот во нив. Доаѓа Светиот Дух, им го дава посебниот дар на самата црква, кој е на располагање на сите нас до денешен ден. Ова радикално обединување на јазиците ни укажува дека ние лично треба секогаш и постојано да размислуваме за тоа како да му угодиме на Бог, а не да им угодиме на луѓето. Како да изградиме и да влеземе во градбата која Бог ја гради, а не да градиме градба која сама по себе ќе стигне до небото. Секогаш, кога ќе влеземе во какво било други шеми, кои нашиот живот ќе се обидеме да го збогатиме и да го зголемиме на таков начин, тоа што ние го правиме е градиме вавилонска кула. Учествуваме во угнетувањето на идеолошкото едноумие, кое не дозволува никаков диверзитет и никаква разноликост. Првата идеја за разноликоста, за диверзитетот, за еднаквоста, за правата на сите еднакви, не барајте на друго место, освен во Светото Писмо. Ке ја најдете во моментот кога Бог ги разединува јазиците како подарок на светот и кога ги обединува, ама ги задржува разединети како знак дека тој сака да живееме во такво заедништо со него, дадено од Духот, во прекрасна разноликост, а сепак еднаквост, бидејќи истиот Дух е кој дарува разни дарови. Ајде да го говориме тој јазик во силата и помазанието и плодот на Духот, да учествуваме во Неговото излевање и во манифестациите на Неговите дарови, така што секој кој не слушне, да не разбере и да искаже слава и чест на Бог и да посака и тој да учествува во градењето на Божјата кула. Амен. Те славиме, величаме, Небесен Татко. Ти си навистина несогледиво совршен, семокен, сеприсутен и сезнаен. Ние скромно стоиме пред Тебе, во понизност и велиме, дај ни од Твојот Свети Дух. Помазај не со Твојот Свети Дух. Дај ни од Твојот дар. Дај ни го дарот на јазици со кој што Господе ќе можеме да зборуваме, така што секој ќе може да не разбере.
според Твојата воља и според Твојата сила, според Твојата голема, совршена премудрост. Те молим во стишење. Амин. Амин.